По повод 68-та година од независноста на Народна Република Кина, синоќа во Центарот за култура Асном во Гостивар во организација на Македонско-кинеското друштво се одржа ликовна изложба. Идејата за оваа изложба е на академскиот сликар Решат Адеми, кој неодамна имал своја изложба во Кина. Пробуваме да оградиме огромниот културен мост помеѓу Гостивар, да речеме, или културниот центар и Република Кина. Ние вечерва заедно славиме 68 години од независноста на Република Кина. Сега, можеби, ова е малку делува смешно, Гостивар и Република Кина, но ние одлучивме да бидеме дел од нивната традиција и заедно да ги делиме и добрите моменти. А нас ни се овозможи да им претставуваме дел од нашата гостиварска култура. Значи, ора, песни гостиварски, поезии гостиварски, кои конкретно се запишани за ова голема прослава. Цела ова работа дојде како идеја или концепт од страна на уметникот или гостиварскиот сликар Решат Амети, кој пред неколку месеци излагаше во Пекинг со 20 негови ликовни уметнички дела. Мао Чинген, конзул на Народна Република Кина во Македонија, се заблагодари на организацијата и на Министерството за култура за поддршката. Во минатите години Кина и Македонија достигнаа да воспостават големи соработки помеѓу двете држави. Културно-уметничкото друштво Браќа Гиновски од Гостивар и друштвото Јахија Хасани од Чегране имаа своја културна забавна програма, додека младите изрецитираа свои творби кои беа посветени за Народна Република Кина.